Почитувани медиуми, денес, како кандидати за градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ за општините Струмица, Василево, Босилово и Ново Село, разговаравме за организиран и заеднички настап од страна на сите општини во делот на развојот на земјоделството во овој регион. За таа цел, денес меѓу нас е присутен и заменик министерот во ресорното министерство и разговаравме на повеќе теми. Поаѓајќи од фактот што земјоделството е една од основните дејности во овој регион, во секоја наша програма посебен акцент е одделен на земјоделството со конкретни проекти и конкретни дела кои во идниот период како градоначалници ќе ги реализираме во нашите општини, а кои директно ќе бидат насочени кон развојот на земјоделството во нашите четири општини. Како кандидати од ВМРО-ДПМНЕ, политичка партија која покажа како се поддржуваат земјоделците во Република Македонија, денес сите ние се обврзавме за заедничко функционирање во делот на земјоделието. Покрај реализацијата на проектите од секоја наша програма, денес се обврзуваме заедно како четири општини кои од првиот ден ќе започнеме заеднички настап и функционирање во делот на развојот на земјоделието. Нашиот заеднички настап се обврзуваме дека ќе биде во насока на создавање на услови и организација за дополнителна изградба на откупно-дистрибутивни центри и преработувачки капацитети во делот на земјоделството, што ќе значат дополнителни инвестиции во нашите општини. Градење на заеднички концепт за географска заштита на земјоделските производи од овој регион. Заеднички настап во изработката на проектите од областа на земјоделието, овозможување на дополнително пружање на помош на земјоделците од нашите општини, заеднички настап во реализацијата на проектите од земјоделието, како во делот на промоцијата, така и во делот на маркетингот. Заеднички настап за идно искористување на средствата од европските фондови за проекти од областа на земјоделието и подобрување на условите за живеење во руралните средини преку подобрување на полските патишта и сите услови за обработување на земјоделските површини. Нашата цел е јасна и искрена. Продолжуваме на поддршката кон земјоделците од нашиот регион и создавање услови за дополнителен развој на земјоделството и градење на нови во нашиот регион. Нашата работа се базира на обединување на сите капацитети во нашите општини, на работа која е базирана на развој и градење на нови дела. Струмица, Василево, Ново Село, Босилово се сакаат со дела. Токму затоа, како кандидати за градоначалници, ќе работиме на создавање на нови дела и за поддршка на земјоделието и земјоделците во нашиот регион.